ни за реакција на задоволство, но и одобрување. Проектот за промена на имиња во Скопје најде на различен одзив. Најжестоко се спротивставија Сдруженијата на властите кои реагираа на преименување на улица во Али Паша Јанински. Властите смета дека станува збор за човек кој извршил геноцид и не смее да има улица. Али Паша Јанински, освен што бил познат Джелар, тој немал никаква друга историска заслуга за да се најде на оваа листа. Разбојник и одметник од големата порта палел, убивал и пљачкал од убавите и богати влашки села. Затоа реагираме веднаш да биде тргнат од оваа листа тоа исто како во Ерусалим да именуваат улица по Хитлер, реагира и познатиот уметник Зоран Кардула по овој предлог. Промената и враќањето на старите називи на дел од улиците создаде база и за нови политички препокувања. Ги бришат Павел Шатев, Борис Трајковски, Мајка Тереза, а ќе крстат улици по срамниот договор од Нивици, реагираат од опозициската ВМРО ДПМН. Се ставаат имиња на а, ликови кои што немаат никаква допирна точка со градот Скопје и со македонската историја, а како капак на сето тоа, а, сигурно под наредба на Зоран Заев, шефот на наши легов, се ќе ке имаме улица која што ќе го носи, она срамно одбележие а, и подпишувањето на договорот од Мивици, со кое што да подсетам ни се смени уставното име. Имињата на улиците на членови од Призренската лига се веројатно предложени на онлайн анкетата во јули 2019 година, вели Никола Нумовски, шеф на кабинетот на градоначалникот на Скопје. Во комисијата на град Скопје учествуваат и историчари, советници историчари кои што процениле дека а, тие луѓе, односно тие настани сепак се компатибилни со Скопје, како регионален главен град особено во тоа време во кое што а, овие спорни а, настани се, се оспоруваат, тоа е од од една од, една, од, една од друга страна а, комисијата на Советот а, обрати посебно внимание да не да не се додаваат имиња кои што можат да ги вознемират другите заедници или другите а, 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 верски или етнички заедници во во град Скопје следната недела на седница на град Скопје советниците треба да дадат зелено светло за предлозите. Подобиената согласност од владата, Советот на град Скопје е усвојува листата, а дури потоа може да пристапи кон менување на конкретни имиња на улици, плоштади и мостови. Од град Скопје дека граѓаните нема да има дополнителен трошок, бидејќи личните документи со потенцијални нови имиња не се менуваат до истекот на нивната важност.